Dobro večer, Makedonijo. Se nađam je spomenikot na neznajniot junak. За жал, немам добри вести да ви соопштам. За жал, Македонија денеска е двојазична држава. За жал, денеска Асномска Македонија е поништена. Поништени се документите подпишани од Шенто, дека македонскиот јазик е официјален и државен јазик во Република Македонија. Тоа, тие што го направија тоа, тие 43-ца, по име и презиме, нивните имиња кружат по Фейсбук. Ве молам добро да ги проучите и да ги запамтите тие имиња. Ве молам на сите тие 43-ца, македонци, не македонци, изроди, предавници, катили на овој намачен народ, да им пратите поздрав. Поздравот нека биде ваков, демократски. Пишувате им писма, пишувате им телеграми. Изразете го својот револт. Овој народ мора да се дигне на нозе, да го изрази револтот, затоа што е смената државата онака како што беше извојувана, изборена од нашите стари, од нашите партизани, од нашите асномци, од нашите илинденци. Ве молам, пишувајте писма во собрание. Изразете го својот револт. Ве молам, пишувајте им на Facebook. Пишувајте им во инбокс. Тоа се демократски методи. Вие имате право да пишувате, вие имате право да зборувате, вие имате право да го кажете вашето мислење. Тоа ви го гарантира се уште македонскиот устав. Иако гледате дека македонци се прогласуваат за терористи и гледате дека додека се уништува Македонија во ова собрание кое што требаше да ја штити Македонија, македонци скапуваат во Идризово, осудени за тоа што ја пееле химната, осудени како терористи. Тоа не смееме да го дозволиме. Денеска има многу малку луѓе пред собрание и јас знам зашто е тоа така. Беше направено намерно, се пуштаат флоскули, се зборува за демагогија, дека ете нема да го потпише Иванов законот и после тоа ќе требало двотретинско мнозинство за овој закон. Не, не е точно. Иванов очекувам да не го потпише законот, но по втор пат кој ќе се усвои, не му треба двотретинско мнозинство, законот ќе стапи на сила. Значи, уште многу малку денови остануваат да изразите револт, да покажете дека сте против двојазична Македонија. Да ве подсетам, во 1997 година, без два месеци, точно 21 година, ние протестиравме тука во овој парк, подигнавме шатор, штрекуевме со глад. Ви укажавме и укажавме на Македонија што ја чека, дека ја чека двојазичност, дека ја чека федерализација, дека ја чека поделба на територијата. Тогаш не не слушавте. Сега ви кажувам, дека све што кажавме пред 21 година се потврди и сега ви кажувам дека Македонија е на смртна постела. И ви кажувам, дигнете се македонци, дигнете го гласот, соберете се и излезете на улици. Вие добро гледате дека нема организиран отпор. Вие гледате дека не постои партија која што ќе го повика членството. Можно е чудно како најголемата опозиција партија реагира само со сообщение. Бил неуставен законот. Не, овој закон е нож во срцето на Република Македонија и како таков треба да се третира. А ВМРО има обврска да го спречи овој закон. И мене воопшто ми е нејасно зошто е така пасивно и зошто никаде ги нема. Дошле тука душички некои, измалтретирани, кои што ги гледам 20 години на протестите, кои што секојаш киснеле за Македонија. Но намерно се тргнав, не сакам да ги гледате во нивните лица, бидејќи потоа се злоупотребуваат снимките и се врши прогон организиран од страна на на полицијата и на органите на прогонот на оваа хунта. Да завршам. Ова е тажен ден. Мошно е тажен ден. Се менува суштината на државата. По ова што го гледате, овие што го усвоија законот, се спремни да го променат и името. Се лицитираат слободно за некои имиња кои што им се допаѓаат. Ве молам, размислете, дали е добро да седите дома,
на Facebook, да си гледате телевизија и да си уживате на топло. Време е да се самоорганизираме и време е да се спротивставиме, затоа што вие сте тие што треба да го кажете тоа не. Нема други. Гледате дека нема други, гледате дека сме оставени сами на себе. И ви кажувам, ако се организираме, ако се собереме, ако го изразиме отпорот, како што ви кажав, ако се пише на сите страни, ако сите дискутирате, ако сите коментирате, ќе видите дека сме многумина. Тука не сме затоа што се луѓето заплашени, затоа што се насекирани, поради затворените браќа, но поединечно сите размислувате како мене. Над 1100 луѓе го гледате ова видео. Сите мора да бидеме заедно. Македонија повикува на одбрана. Македонија повикува на тоа да се сплотиме и да застанеме. Ако нема кој да не организира, ќе се организираме сами и не смееме да попуштаме. Ве поканувам да го споделите ова видео. Ве поканувам на сите ваши блиски пријатели да им ги пратите овие зборови. Или земете, куцајте, пишувајте статуси, пишувајте по мрежи, праќајте писма, праќајте телеграми. Се повторувам, повтор пат. Мора да стигне мислата. Ја повикувам македонската диаспора да се крене на нозе. Ги повикувам комитетите на ВМРО задграничните од сите страни. Кренете се на нозе. Направете протести по сите градови каде што се наоѓате. Ова лудило мора да се покаже дека има субстанција која што ќе го спречи. Субстрат. Луѓе кои што се против, луѓе кои што сака да ја одбранат автономска Македонија. Време е да престане ова дивеење. Јас не сум против да се добијат права за малцинствата, но да ги имаат истите права како што ги имаат македонците во Грција, Бугарија или во Албанија. Ова вакво лудило, овие експерименти ќе уништат државата. Но ако се дигнеме и во Македонија, и надвор од Македонија, ако сите имаме јасен став, што треба и како треба да се прави, гласот ако се подигне, знајте дека ќе успееме. Жива е Македонија. Нема да се предадеме. Јас не се предавам. Значи, покрај сите закани и се што ми прават и во мојата партија и надвор од сите страни, јас нема да се предавам. Ќе продолжам да ги изразувам моите ставови. Ширете ги овие ставови. Ќе најдеме начин како да бидеме сите заедно. Ќе понудам организација. Ќе излеземе на улици. Ќе дигнеме глас. И ќе браниме Македонија. Да сте живи и здрави. Се надевам дека грешам, но Македонија е в многу сериозна опасност. Да сте живи и здрави. Гушнете ги вашите ближни. Мислете на Македонија. Да е жива Македонија.